Како што информиравме во текот на вчерашниот ден, регистриран е благ пад на бројот на новозаболени со ковид-19 во однос на просекот на работните денови, кои последните месеци се движеа од 10 до 16%. Вчера од направените 1549 тестирања беа евидентирани 153 нови случаи на ковид-19. Во текот на вчерашниот ден во Кочани немаше регистрирано нов заразен пациент, а 20 беа оздравени. Бројот на активни случаи позитивни на ковид-19 кај нас е 177. Во ковид одделението на интерно се лекуваат 15 пациенти, од кои пет на кислородна поддршка. Досега во земјава се направени вкупно 1 386 978 тестирања на ковид-19. Вкупниот број на дијагностицирани лица од почетокот на епидемијата изнесува 202 705, бројот на оздравени 188 849, а починати 7145, бројот на активни случаи изнесува 6711.